На пригодна свеченост со доделување на благодарници и признанија, како и презентација на реализираните проекти, Општина Гостивар денес го одбележа 23 декември, Денот на општината. Славењето на празникот по 5 години повторно се врати од 29 јуни на денешен датум, откако Општинскиот совет донесе таква одлука. Во своето обраќање пред присутните во општинската сала, градоначалникот Арбен Таравари се осврна на историските моменти од конституирањето на првиот плуралистички совет на Гостивар и изрази благодарност до сите што придонесуваат во функционирањето на општината. Денешниот е навистина свечен ден за нашата општина и за сите нас. Во оваа прилика, посебно би сакал да им се заблагодарам на општинските советници за нивниот ангажман и работа, на општинската администрација, за посветеноста и на граѓаните кои што не инспирираа да работиме уште повеќе. За почесен граѓанин на општина Гостивар беше прогласен Хајрула Волина, доајен на музиката, кој што од градоначалникот го доби символичното признание Клуч на градот. На свеченоста беа доделени благодарници на најдобрите во образованието за 2019-та, и тоа најдобри одделенија од основни и средни училишта, како и најуспешни ученици, а беа наградени и професори за свој придонес во образованието. Благодарници и признанија добија најдобрите од областа на спортот и културата. Во чест на Денот на општината, вчера во спортската сала Младост се одржа турнир во ракомет со учество на екипи од Гостивар, Тетово, Скопје, Кичево и Охрид.